автопатот, например, од Кичево до Струга, чинеше 400 милиони евра. 5 години СДСМ ни збори, тоа е прескапо, тоа е премногу, тоа е корупција, тоа е криминал, многу е, не смее да биде толку. Што прават сега, пред месец дена? Пред месец дена, оваа влада, вели, не 400 милиони евра, 600 милиони евра. За 200 милиони евра ја зголемуваа цената и тие 200 милиони евра ќе ги трошат без тендер. Без тендер, внимавајте, 200 милиони евра на Луѓево и на народот му се трошат. Тоа се 100 евра по човек во Македонија. Тоа е само по еден договор, тоа се 400 евра по семејство. Тоа значи дека секое семејство, четиричлено, кое што не гледа, секој човек што не гледа во Македонија, неговото семејство, таа екскурзија на владата на Зоран Заев кој чини 25.000 денари со камати. 25.000 денари со камати, никому ништо.